Од Спортско-рекреативниот центар во Карпош 3 ве повикувам да спортувате, да се движите, да практикувате физичка активност на отворено. Ова е една од последно изградените и најпосетени спортски зони во општина Карпош. Тука секојдневно младите, но и повозрасните играат баскет, фудбал, вежбаат во фитнес зоната и се рекреираат. На 10 мај, Меѓународниот ден на физичката активност, се потсетуваме на важноста од континуирана спортска активност. Оваа спортска зона и во ек на пандемијата е место каде што жителите на Карпош безбедно и спокојно вежбаат, се рекреираат и вложуваат во своето здравје. Како локална самоуправа, продолжуваме да вложуваме во ваков тип на игралишта, јавни простори кои ги обединуваат сите генерации на граѓани во Карпош. Денеска, на овие игралишта спортуваат младите заедно со нивните тренери по физичко образование во рамки на проектот „Спорт за развој, спорт за сите“, инициран од Здружението Такт, а поддржан од општина Карпош. Една од единствените работи кои не ни беа забранети овие две години беше токму физичката активност на отворено. Вежбајте, спортувајте. Така вложувате во подобра физичка подготвеност, но и психичко здравје, кое е особено важно, имајќи ги предвид околностите во кои живееме.